Апатијата е присутна за жал помеѓу студентите, можеби од причина што знаеме дека се соочуваме со големи предизвици во нашето општество и многу од нив се токму во високото образование. Студентите веројатно понекогаш се разочаруваат длабоко и поради тоа не сакаат да реагираат, но кога гледаме дека имаме предизвици кои што треба да се решат, имаме огромни проблеми, тогаш и наша должност е и ни е наметната оваа дополнителна обврска да се погрижиме ние да бидеме тие кои што ќе издействуваме со нови решенија и да прекосиме на авторитетите кои што постојат во нашето општество, а ни прават само штета.